Кратка компарација на Google Gemini и ChatGPT во генерирање на слики. Генерирањето на фотографии или слики во Gemini е доста брзо. Фокусот на фотографиите е да има детали и притоа, кога во него се бара од една фотографија да се генерира друга фотографија, ликот од првата фотографија ќе биде реалистичен. Во ChatGPT генерирањето на фотографии е доста побавно. Фокусот на фотографиите во оваа вештачка интелигенција или во оваа алатка за вештачка интелигенција е на апстрактни фотографии. Е сега, кога од една фотографија ќе побараме еден лик да се генерира во друга фотографија, тој лик нема да биде реалистичен, туку ќе биде сосема друг. Во однос на бесплатната верзија од овие две, во Gemini може да се креираат 100 фотографии во текот на еден ден, а во ChatGPT само три фотографии, што е доста помалку во однос на Gemini.